Сподели ја твојата насмевка со светот. Таа е символ на пријателство и мир. Кристи Бринкли. Фаза 3. Лични приказни за време на учебната година. Сцена 11. Моите родители беа конзервативни, патриархални. Веруваа дека единствено нешто што треба да ни овозможат, како на нивни деца, е да имаме голема куќа. Визијата им беше дека во неа во иднина би живеело целото семејство, проширено, 3 генерации сите заедно. И така тоа да продолжи од генерација на генерација. А дека друго ништо не е толку важно, ниту приоритетно, и тоа од периодот на детството, па се додека да дојде време за оформување на наши фамилии. Тогаш и нам ни го всадија тој дух дека треба да си изградиме убава куќа. Мене многу лесно ме придобија, бидејќи јас уште од првиот момент кога видов дека нашата е најмала, малку се разочарав, па сакав да го променам тоа што поскоро. Тој процес знаевме дека ќе трае, но не знаевме колку долго и колку жртвувања ќе имаме попатно. Со брат ми бевме само дечиња. Како што кажувам во епизодата 5, патувања, се откажав и од екскурзии и од сите други мои желби и мали удобности. Но за волја на вистината, така правеа и сите други членови во семејството. Единствената разлика беше во тоа што не сите од нив имаа јасни желби, како што имавме јас и брат ми. Сепак, сите решивме да ја оствариме таа цел, мислејќи и верувајќи дека еден ден на вистина така ќе биде. А да знаевме само дека по многу години речиси ништо тоа нема да испадне така. Но и таа животна фаза не научи на многу работи. Само што некои од нас тие работи можеа со голема сигурност да ги претпостават уште порано, а другите ги сватија многу подоцна. Почнавме да ја доградуваме куќата. Татко ми беше човек кој на сите соседи им помагаше, а и тие нему. Во тоа време сите од соседството меѓусебно си помагаа. Тој со мотокултиваторот, тракторчето како што го викавме нагалено, им ги ораше и ги поминуваше со фреза бавчите на сите соседи за да си садат пипер, домати и други градинарски култури. На сите им беше и водоинсталатор, а дел од соседите работеа градежништво и беа на вистина добри мајстори. Во тој период, кога бев прво оделение, дел од нив ни помогнаа за надградба на куќата. Најнапред ископавме нов подрум, направивме скали, ставивме плоча, иззидавме еден голем салон веднаш пред до тогашната влезна врата и ставивме уште една плоча озгора за таван, а и да се заштитиме од дожд. Куќата сега доби коцкеста форма и основа од 90 метри квадратни наспроти претходните 30 на метри квадратни. Бев помал, па асистирав во некои поедноставни работи колку што можев, а ми беше и кејф. Брат ми многу повеќе време поминуваше со татко ми и со мајсторите. Тој доста сработуваше бидејќи на вистина поседуваше мајсторски способности. Имаше фат за такви работи, а и ја сакаше работата. Иако постојано беше одличен ученик, дома не учеше најредовно, ама на часовите во училиште беше целосно сконцентриран. Кога ќе требаше да избере дали да учи цело попладне, затворен в соба, или пак да му помага на татко ми, без разлика дали за водоинсталаторство или во градењето на куќата, тој секогаш го избираше второто. Вечер ке прочитам пред спиење, немам многу време за учење, ајде да ја завршиме оваа работа побрзо, важна е, ке речеше и ке му се придружеше на татко ми. Некое време куќата стоеше така полуизградена. Во зимата 1995 година, точно на 31 декември, пред прославата за Нова година, почина дедо ми Драган, татко на татко ми, па некако во тој период се стопира и градењето. Едно од следните лета, додека јас се уште учев во училиштето во Долно Лисиче, кое беше до 4-то оделение, татко ми рече дека ќе се соберат многу луѓе и ќе изградиме куќата целосно. Ќе го кренеме и вториот кат, ќе ставиме покрив за да ја покриеме целата и карабината ќе биде завршена. А потоа, полека, ние самите ќе ја средуваме кога ќе можеме и колку што ќе можеме. Дојдоа тогаш и Батеславе и Чичко ми Стојан. Се собра и неколку соседи, а и по некој добар пријател и колега на татко ми. Сите заедно издружно за точно една недела го урнаа стариот покрив,
Ставија нова плоча, нов бетонски таван на старите две соби, ги иззидаа надворешните ѕидови на вториот кат, направија наполно нов покрив и ги наредија керамидите. Уште првата вечер, додека се завршуваше бетонирањето на плочата, мене ми изгледаше како цела една фабрика да е вклучена, со различни ленти, со многу луѓе на различни позиции. Еден на мешалката ја прави смесата, бетонот. Става 3 лопати песок и една цемент. Уште го паметам тој математички сооднос. Има уште една мешалка со иста функција, а на неа паралелно работи друг мајстор. Неколкумина други го преврзуваат со колички по некои дебели штици кои ми беа интересни, бидејќи личеа на вештачки мостови. Трет пак го дофаќа бетонот и од количката го става во кофи. Четвртиот со јажена макара го качува на вториот кат. Се менуваат тука неколкумина, бидејќи им е тешко. Таму други го дофаќаат, го истураат. Некои од мајсторите грубо го распоредуваат бетонот, а потоа други само фино го израмнуваат. Ова сето се пополнуваше со бетонот како претходно, добро беа заковани и зацврстани сите штици кои ќе го држат неколку дена дури да се стегне. Цела арматурска мрежа пак е испреплетена и врзана за да го стегне и да го држи бетонот со децении. Би рекол дека тоа е цел фабрички процес со примеси на уметност. Така го доживував, радувајќи се. Како детенце, која не може ништо од ова да сработи, со ококорени очи, го наблюдував целиот процес. Го учев и одвај чекав некој од мајсторите да подвикне и да рече: "Мико, подај ми ги клештите за арматурата." Најблиските роднини уште од бебе ме викаа Мико, нагалено од Мики. Или пак: "Донеси ми една рака шајки, 10 големина да бидат, немој помали. Наполни ми чаша студена вода од таа што е во фрижидер, па потоа ќе донесеш по едно пиво скопско за сите." Погледни оттаму, ти поубаво гледаше. Дали сум го погодил правецот, рамно ли е? И безброј други меки наредби на кои се радував и одвај чекав некој да ми ги соопшти. На тој начин чувствував дека сум дел од градењето, дека и јас имам придонес како сите останати. Го доживував сето тоа како игра во која и јас сум еден од играчите. Игра која ме прави среќен сега, а и во иднина верувам дека ќе ме прави зашто сум играч што сака да напредува. Во тие денови спиевме во подрумот, оној големиот, поновиот, направен пред 1-2 години. Таму ни беа спуштени креветите, а и подвижната летна кујна во која се готвеа јадења за мајсторите. Една вечер веќе бев облечен во пижами, легнат в кревет, кога Батеславе и рече на мајка ми: "Стрино, млада екипа ќе излегуваме вечер, ќе си дојдеме подоцна ноќеска. Дај ми го клучот за да не ве будам да ми отворат." "Каде ќе одиш, бате?" Ја поткренав главата од креветот. "Во швалерација," се насмевна тој. "И јас сакам да дојдам со тебе во швалерација," реков наглас и веднаш скокнав од креветот, а немав поим што значи тој збор. Тој сладко се изнасмеа. Дојде до мене, ме гушна и ми објасни дека ќе излегува со друштво в град. Ми шепна дека сум мал и дека ќе го правам тоа кога ќе пораснам, кога ќе бидам на негови години. Тој тогаш, извинете, имаше околу 26 години. Малку натажен, сепак се вратив во креветот, изгледа многу си бил натажен. Малку повеќе натажен, тука не достига повеќе. Ето така. Сепак се врати во креветот, а ова беше една од случките што ја раскажувавме со години и во секој таков момент ни изнудуваше многу смеа на лицата. Сцена 12. Додека бев ученик од 1 до 4 одделение, не бев совршено дете, впрочем како и сите други. Не постојат совршени луѓе и тоа треба секој од нас да си го признае. Моето детско несовршенство се огледуваше пред се низ неколку случаи кои ми оставија белек и ми дадоа големо поучно искуство. Тоа беа 5 незгодни моменти што во себе содржат иста нишка – несоодветно детско постапување. Првиот незгоден момент се случи во текот на моите први денови на училиште, додека бев во забавиште, а брат ми тогаш 4-то одделение. Со неговите соученици тој играше фудбал во училишниот двор. Мене ми требаше неговиот ранец за да ставам неколку тетрадки во него. Наместо да го пречекам да заврши, да дојде до мене и да го прашам каде му е ранецот,
Јас на цел глас викнав: "Бате Игоре, дека ти е ранецот." Викнав силно на дијалектот кој се зборува во Босилеград. Тој е многу сличен на кривопаланечкиот дијалект и оној кој се зборува во Берово и Делчево. Во тој момент многу негови соученици почнаа да се смеат и задорливо да ме зафркаваат. Долго време потоа го преформулираа тоа мое прашање во некој си нивни измислен дијалект и се подбиваа кога ќе се појавев во нивното друштво. Нивната измислена формулација гласеше: бате Игоре, куде ти е ташната?" Ми викаа веројатно затоа што им беше поинтересно така да се подбиваат. А всушност и нивните родители беа по потекло од кривопаланечкиот регион. Нивната задорливост изгледаше како поговорката "Магарето му рекло на зајакот, имаш големи уши." Во почетокот се нервирав зашто се подбиваат со мене, но со текот на времето се навикнав и не се потресував. Почнав да си ја гледам својата работа, затоа што увидов дека нивното задорливо подбивање не вреди да дозволам да ми влијае на секојдневното расположение. Вториот незгоден момент во тој училишни денови беше кога по завршувањето на часовите, одејќи по патот од училиште, ја спрепнав мојата тогашна прва симпатија во оделението. За среќа, таа не се повреди. Поминав лесно за мојата направена глупост која беше санирана веднаш откако мајка им му беше кажала на татко ми. Знам дека за тој мој потек мотивот беше само нешто да направам за да ми обрнува таа повеќе внимание, невидена моја детска глупост. Третиот незгоден момент беше сличен со вториот, само што тогаш спрепнав еден од моите соученици. Немаше некоја посебна намера за тоа. Се случи во училницата додека си игравме некоја игра за време на големиот одмор. За среќа, тој кога падна, не удри во ниту еден ќош на училишните клупи, а ги имаше многу и можеше да се повреди. Тогаш наставничката ме опомена кај татко ми, па веќе не направив ништо слично во животот. Четвртиот незгоден момент е индиректно поврзан со претходните два. Брат ми беше пето оделение и со соучениците си играл во училницата за време на големиот одмор. Со капата на брат ми играле импровизирана кошарка. Тој за да си ја дофати, паднал и удрил во еден ќош од клупата. Така го скрши предниот зап. Јас бев прво оделение и не сваќајќи ги последиците на таа негова случка, се исмевав. Но по неколку години индиректно се остварија зборовите на баба ми. Не му се смеј на болен, за да не се разболиш. Смеј му се само на стар, за и ти да остареш. Во пето оделение имавме систематски стоматолошки преглед. Ми рекоа дека имам најубави заби во цела генерација од сите пет оделение. Само 3 дена подоцна ги скршив предните 2 заба. На некој начин ми се врати и мене истото за кое му се смеев на брат ми пред 4 години. Петиот незгоден момент се случи во трето оделение. Знам, тогаш во училиште ни даваа ужинка, а родителите плаќаа само месечен надомест. Во тие години моите воопшто не ми даваа да носам пари на училиште. Но во трето оделение, не се сеќавам поради кои причини, престанаа да ни даваат ужинка во училиште. Во таа ситуација мораше секој сам да се храни, така што или да си носи од дома, или пак да си купи нешто во блиската продавница на влезот пред училишниот двор. Долго време не купував, туку само носев по нешто за јадење од дома. Мекица намачкана, век на ајвар, парче пита. По некое време речиси сите деца почнаа да купуваат. Така конечно ги убедив моите да ми даваат пари за да можам и јас по нешто да си купувам. Првиот пат ми дадоа 10 денари. Бевме втора смена на училиште. Одејќи по патот со Саше, Кики и Сања, зборувавме како во продавничката донеле нови интересни работи што не сме ги виделе досега. Пред часовите отидовме во продавницата за да видиме што има. Видов пластични заби, цела вилица. Чинеа 10 денари, па ги купив. Не размислив дека подоцна нема да имам пари за да си купам за јадење. Кога моите дознаа дека со парите сум купил пластични заби, а не ужинка, ме испокараа на големо. Ја сватев грешката. Отогаш ги штедев тие 10 денари, што секој ден ми ги даваа, или пак си купував смоки, соленки и чоколадца. Немаше многу избор што да се купи во продавницата, а уште помалку ако во џебот имаш само 10 денари. Тоа беше мој дневен џепарлак долго време. И од 5 до 8 оделение, кога учев во Драчево, но и подоцна во средошколските денови. Ама никогаш повеќе парите не ги потрошив на глупости,
како што беше купувањето пластични заби во трето одделение. Сцена 13. Уште од прво одделение сакав да учам што побрзо и секогаш имав некој надпреварувачки дух. Некогаш во компарација со другите, а некогаш со самиот себе. И кога ќе сгрешев нешто, сакав да најдам начин да го поправам. Брат ми секогаш ме поттикнуваше сам да го најдам решението. Тоа многу ми помогна за да ги развивам вештините се подобро и подобро. Неколку случаи од училишните денови се вредни за споделување и за извлекување поуки. Едната е од трето одделение, додека на часот правевме прв диктат по македонски јазик. Наставничката Оливера диктираше, а ние сите пишувавме како што слушавме. Кога ни го прегледа напишаното по неколку дена, мојот лист имаше неколку посочени грешки обележани со црвено пенкало. Седнав дома и го гледав листот. Сватив дека сите грешки ми се во делот на интерпункцијските знаци. Не сум знаел каде да ставам запирка, точка и извичник. Се присетив дека наставничката викаше: треба добро да ме слушате додека диктирам, да ја забележувате секоја ситница. Бев потиштен поради многобројните грешки, но си ветив дека следниот пат ќе ја слушам наставничката сконцентрирано. Ќе се обидам да слушнам и како дише додека диктира, за да испробам дали е тој начинот што ќе ми донесе точно напишан диктат. Така и направив. Следниот пат буквално ја следев наставничката од збор до збор, од здив до здив. Кога ќе подзастанеше малку, ставав запирка. Кога ќе застанеше јасно, поотсечно, пишував точка. Кога ќе поставеше прашање со менување на бојата и тонот на гласот, ќе запишав прашалник. Резултатот беше видлив. Бев единствениот што немаше ниту една грешка на вториот диктат. Наставничката на родителската средба кажала пред сите дека сака да му предложи на татко ми до крајот на таа учебна година, април, мај и јуни, да ме префрли во четврто одделение. На тој начин, со таа генерација да си продолжам и наместо следната година четврто, да бидам веќе пето одделение. Тате ми кажа дека размислувал, но и рекол дека е подобро за мене да си ги одам редовно сите одделенија без прескокнување. Искрено, и јас сакав да си учам редовно со сите други соученици како што си почнав. Таа одлука на наставничката не беше поттикната само од тој диктат, туку и од неколку други успеси што ги покажував од првите училишни денови. Например, многу сакав брзо да ги решавам сите задачи по математика. Многу ја сакав математиката. Научив да собирам и да одземам уште додека живеев на село, а се уште не бев созран за да тргнам во училиште. Само тогаш ме учеа дека се собира со и, а не со плюс. 2 и 4 се 6, ми велеа на село. На училиште прв пат се сретнав со плюс. Веднаш дома го прашав брат ми и тој ми кажа дека плюс всушност е она што јас досега го знам како и. Веднаш станав успешен во решавање на задачите. Многу пати им помагав на моите соученици пред тестовите. Вежбавме кај нас дома или пак кај нив. Еднаш, на самиот почеток на часот, наставничката рече дека од ненадеж ќе правиме тест по математика. Ни зададе 5 задачи. Кажа дека само оној кој прв ќе ги реши сите 5 задачи, ќе добие петка со звездичка. Тоа беше посебна мотивација за најдобрите. За кратко време, прв го завршив тестот и го однесов да ми го прегледа. Наставничката го прегледа и ми рече дека ќе ми стави 4 плюс, затоа што една задача сум сгрешил, но не ми кажа која, туку ми рече: седни на место и најди си ја грешката. Цели 10 минути барав низ тестот и не можев да најдам никаква грешка. И го кажав тоа, видно нервозен. Во тие моменти, соученичката Бранка го даде тестот и наставничката рече дека таа ќе добие петка со звездичка, бидејќи е прва што ги решила точно сите задачи. Барав да ги споредам мојот и нејзиниот тест. Во една операција собирање имавме различни резултати. Го проверив уште еднаш резултатот и реков гласно: па наставничке, мојот резултат е точен, а не на Бранка, и вие неа ја наградувате, а мене ми викате дека сум сгрешил, не е фер, реков пред сите. Наставничката ги зеде двата теста и почна да проверува пред мене и пред Бранка.
изгледаше сигурно кога рече дека сепак Бранка е во право. Но јас не попуштив, зашто 100% бев сигурен дека сум во право. Ја решив задачата на друг начин и повторно посочив дека грешката е во незиниот тест, а мојот е точен. Наставничката провери уште еднаш, се насмевна и ми рече: навистина си бил во право. Ете, јас грешив. Ми стави 5 со звездичка, но и ја остави и на Бранка, и таа за да не ја загуби мотивацијата. Мене ме направи среќен тоа што успеав да докажам дека сум во право и не попуштив до крајот, иако бев само ученик, дете кое се контрира со наставничката. Но не само брзото решавање на задачите по математика, туку, како што веќе кажав, омилено ми беше и рецитирањето. Во 4-то оделение ја учевме стихотворбата Ајдучка чешма. Имаше 32 строфи, а ние бевме 31 ученик во оделението. Наставничката не подели секој од нас да научи по една строфа од стихотворбата, соодветно на бројот во дневникот под кој сме запишани. Последната строфа требаше да ја научиме сите и следниот пат да ја рецитираме на час. Јас ја научив брзо и мојата, 9-та строфа, а и последната, која требаше сите да ја знаеме. Но седејќи така дома, решив да ја прочитам целата стихотворба. Веднаш ја засакав, бидејќи опишуваше историска случка од ајдучко време и целата приказна ми легна при срце. Никако спонтано, полека, по 2-3 строфи, до вечерта ја научив целата стихотворба. 32 строфи ги научив наизуст. На следниот час и кажав на наставничката дека ја знам целата стихотворба, па ја кажував пред сите соученици. Тоа го правев и подоцна во годините што доаѓа кога бевме 7-8 оделение, па и средно училиште, затоа што уште ја помнев. А ја помнам и до ден денес целата стихотворба, од првата до последната строфа. Ќе видиме. Горда на мојата самоиницијативност, наставничката предложи и нашето оделение да учествува во одбележувањето на Света Тројца, празникот и славата на Долно Лисиче, како што е и истоимената црква. Традиционално се организираше многу убав настан од културен карактер. Се подготвувавме сите. Моја задача беше да рецитирам една стихотворба од 6 строфи и дополнително да изрецитирам само една строфа од стихотворбата која би ја презентирале заедно неколку деца од моето оделение. Се подготвивме добро и отидовме дента на настанот. Во еден момент, одеднаш без никаква најава, наставничката рече: еве го Мики, ајде изрецитирај ја твојата стихотворба. Се насмевна кон мене. Во истиот момент, еден човек кој држеше микрофон во раката, се сврта кон мене, така што микрофонот ми го впери на 10 сантиметри од мојата уста. Тогаш се сврти и човекот со камерата и директно ја насочи кон моето лице. Прв пат се најдов во таква ситуација. Се стаписав. Ме облеа силна пот. Одеднаш станав црвен во образите. Ми се растрепери гласот и се вкочанив. Го кажав само насловот на стихотворбата и толку. Целосно се здрвив. Наставничката го разбра моментот и рече гласно: ајде деца, кажете ја првен вашата заедничка стихотворба, па потоа Мики ќе ја каже неговата. Тогаш почнаа другите да рецитираат по една строфа. Мојата строфа беше последна од таа заедничка стихотворба. Кога дојдов јас на ред, ја кажав без грешка, но образите се уште ми беа облеани со пот. Уште бев црвен, со растреперен глас и со испотени дланки. Кога завршивме, сите аплаудираа. Веднаш потоа, наставничката ме праша: подготвен си? Може сега и твојата стихотворба? Сега можам, реков малку посмирено и ја изрецитирав целата. Тој прв момент пред камера во една изненадувачка сцена ме научи и ми помогна многу во понатамошниот живот, а особено во професионалниот. Од тие училишни денови во Долно Лисиче има една ситуација во која од сегашна перспектива би сакал да постапам поинаку. Беше тоа по повод патрониот празник на нашето училиште Кузман Шапкарев, 18 март, а и по повод Денот на жената, 8 март. Наставничката рече дека кој сака може да нацрта некој цртеж или пак да напише некоја стихотворба.
Јас бев добар во прецртувањето на слики, но воопшто не бев добар во измислувањето слики во мојата глава и преточувањето во цртеж. Покрај рецитирањето, посилна страна ми беше и пишувањето стихотворби. Па седнав дома во дворот. Беше тоа првиот пролетен сончев ден кога кокичињата што туку расцутуваа и така ми ја поттикнаа инспирацијата. За еден ден напишав ни помалку ни повеќе, туку 20 стихотворби. Сите ми ги објавија на таблата во училиштето. Но, жалосно е што по неколку седмици ги заменија со нови содржини, а моите веројатно ги искинаа. Немав запишано ниту една од стихотворбите во посебна тетрадка. Тоа ми беше голема грешка, затоа што тие мои дела едноставно ја загубија својата трага на постоење. Грешка што ја поправив во повисоките оделенија, кога сите стихотворби ги чува во една тетрадка. И се уште ги чувам. Сцена 14. Она што било постигнато на училиште било вреднувано и било широко познато. Но за тоа исто време, тоа што се случувало во приватниот живот, обично останувало понепознато. Тоа било видливо за само неколкумина кои биле помалку или повеќе блиски и физички присутни во моето секојдневие. Тоа секојдневие беше незамисливо за голем број од моите соученици од тоа време, па сигурно ќе биде чудно и за многумина од ова денешно време. Ние бевме семејство со една редовна работничка плата, она на татко ми од Охрис, каде што тој работеше како машинобравар. Секој ден работеше прва смена. Одлучивме да правиме куќа што воопшто не беше мала инвестиција, па наоѓавме многу начини како да заштедиме и да заработуваме. Многумина ќе речат: како сте се издржувале со една плата од 15.000 денари цело семејство, па уште и куќа сте граделе? Не беше лесно. Не, воопшто не беше лесно да се воздржува едно дете од многобројните желби кои му навираа во очи. Но со желба и многу работа може да се постигне. Татко ми постојано, некогаш сам, а често и со брат ми, работеше водоинсталаторство како дополнителна работа. Имавме бавча од еден декар земјиште околу куќата. Ние ја садевме со зеленчук од кој правевме разновидни зимници со кои ја поминувавме зимата. Напролет садевме салати, јагоди. Имавме и овошки во дворот. Компири и сирење ни носе од село. Едно време можев да го јадам само тоа наше сирење и сето тоа ми беше како еден вид награда и мотивација за работата во текот на летните месеци. Едноставно се трудевме што поретко да одиме в продавница. Чувавме во тие години и кокошки, така што и јајца имавме цело време. Исто така чувавме и кози, по една-две. Од нив конзумиравме млеко и млечни производи. Тоа млеко многу ми помагаше во лекувањето на бронхитисот. Може би мала предност во едни такви околности и беше тоа што нашата куќа е последна во нашето мало, понатаму се ниви и ливади. Тоа ни возможуваше поголем избор на храна, со која го храневме добитокот што го чувавме. Јас бев многу ангажиран околу домашните животи. Ги сакав многу. Им собиравме трева, шума, коприви, од се по нешто за различниот вид, во зависност кој од нив што јадат. Нормално, им купувавме и добиточна храна. Сето тоа може би беше и таква одлука да чуваме добиток и поради тоа што маќеја ми не знаеше ништо друго да работи, кај кој да е работодавец. А на овој начин беше единствено корисно. Во сите тие активности учествувавме и ние децата. Јас повеќе работев со неа, а бате Игор со татко ми. Ние двајцата и во тие денови на прилично многу домашни работни активности успевавме да се снајдеме и да најдеме и малку време за нашите хобија. Јас сакав да гледам фудбал во текот на викендот. Со Јовица, додека ги пасевме козите, знаевме паралелно да се изнеиграме фудбал. Имавме направено голови во една нива што никој не ја обработуваше. Имавме топка која знаеше неколку пати да биде исечена од страна на маќеја ми. Зошто? Но ние не престанавме да наоѓаме начини да бидеме среќни. Може би во некои моменти не ми беше сеедно кога некој од соучениците, со кои не бев и баш близок, знаеа задорливо да ме задеваа дека сум чувал добиток и дека не сум сакал со нив да се дружам и да одам на екскурзии. Ми беше криво затоа што не беше точно дека не сакав да одам. Напротив, одвај сакав, но во тие денови не се прашував јас. Со текот на времето сватев дека
Тие постојано ќе се изборуваат и тоа некако повеќе од љубопитност, а не од вистинска грижа. Таквото однесување не престана и по многу години. Не престана и во периодите кога се вработија први, јас се уште бев на факултет. Тогаш ќе кажеа: си почнал очила да носиш, само учиш, ништо друго не правиш, поради тоа ослепе. Потоа кога почнав и јас да работам, велеа: многу работиш, по цели денови, доцна си доаѓаш дома, одмори малку. Еве, например, последниве години, честа изрека што ја слушаме: само шеташ, го прошета цел свет, уште каде ли не отида? Прашање со голема доза на завист во гласот. И така тие понатаму зборуваат одстрана. Јас пак, како и досега, максимално го живам животот онака како што сакам, како што знам и умеам, со 100% вложеност во него. Мој си е, мои желби, мои одлуки. Затоа не ми е срам да споделам какви се работи сум работел и што се сум поминал. Не да се сожалувам, не да се фалам, туку да откријам дека има многу начини да се живее, а без разлика на нив, секогаш изборот на личната среќа е пред се наш. Момент на наша одлука. И како што во тоа време знаев дека ќе вреди сиот труд што го вложувам во секој животен сегмент, така знам дека и сегашниот труд ќе вреди за во иднина. Да продолжиме да се трудиме. Многу често не е толку важно каде сме стигнале, туку колку и какви препреки сме поминале за да бидеме овде и сега. Стартното ученичко доба ни стихови. О песничке наша. Здружно се гради, групно се смее, страстно се гушка, силно се пее. О мили доме, расти, разубави ми се. Ајде да се покажеме, во знаење да се мериме, школски игри да си раскажеме, од срце да се смееме. О училиште драго, подучине. И има за се време. Детсково е помало бреме. Зар е важно дал таму и тука, кога се слуша нашава детска бука? О училишен джагор, разведрине. Ах, тие школски денови наши, спомени многу ќе паметиме. Само низ игри бевме наши и ваши, а и на рецитирање ќе се присетиме. О песничке наша, помилувај не. Можевме ли поинаку? Иако бев љубопитно дете, сепак тоа не значи дека требаше побрзо да пораснам. Да не испадне децата брза да го прескокнат детството, за да станат возрастни, а потоа еден ден животот да им покаже дека и нема забавување и нема назад, а тие токму тогаш се премислиле и сакале побавно. Несоодветно гласно изреагирав за ранецот на брат ми пред сите негови соученици. Кога сме во нова средина, подобро е првин да испитаме терен, па потоа да бидеме највпечатливи. Не добив повеќе и поубаво внимание од мојата симпатија со тоа што ја спрепнав, туку напротив. Да сум со овој памет, сигурно ќе изберев да кажувам приказни, шеги, вицови, ќе зборував со неа на различни теми, но не и да направам таков безценен потек. Доколку мојот соученик се повредеше кога го спрепнав во училницата, можев да бидам казнет. Можеше и многу лесно татко ми да плаќа одштета. Имав среќа што не предизвика никакви лоши последици таа моја непромислена глупост во детските години. Не му се смеам веќе на болен човек за да не се разболам. Му се смеам само на стар за да остарам. Смеењето на брат ми поради кршењето на завод ми беше лекција која ми чинеше бумеранг, истото повратно дејство. Не е лесно да немаш пари, но нема подобра животна лекција. Може би еднаш и ќе купиш некоја глупост кога имаш барем малку пари, но потоа секогаш ќе ги цениш до денар. Додека не почувствуваш на своја кожа како се заработуваат, нема да знаеш доволно да ги вреднуваш. Многумина велат дека парите им се голема мотивација во животот. Колку повеќе банкноти имаат, толку повеќе се срекни. Мене пак, нивниот недостаток ме мотивираше да наоѓам најразлични начини за поубав живот. Тој нема да се подпира главно на количеството пари во мојот джеб, туку на бројот насмевки на моето лице. Училишните задачи не ги грешат само учениците. Тоа може да им се случи и на наставниците. Грешките не познаваат ниту возраст, ниту професија, ниту соодност.
бараат само доблест за да бидат разбрани, признаени и поправени. Како помал дозволував да имаат влијание на мене задорливите подбивања упатени од не толку блиските со ученици или пак од повозрастните деца од улицата. По тие моменти не ми беше пријатно, а знаев да бидам и нервозен. Но откако сватив дека тие само зборуваат одстрана, а јас живеам во центарот, насмевката беше лекот за продолжување понатаму. Да бидеме подобри. Што и да работев во текот на мојот професионален живот, многу ми помогна тоа што имав по некоја работна навика уште од мајли нозе. Како дете ми беше интересно што сум активен дел од сите семејни обврски. Сега ми е кеф што секогаш сум бил активен дел од успесите што сме ги постигнувале како тим за време на професионалната надградба. Да ги поттикнеме децата уште од раното детство да истражуваат и да се чувствуваат корисно во семејството. Инаку, во 20-тите години, тие ќе немаат ниту доволно искуство, ниту вештини, ниту пак заинтересирано за носење одговорни одлуки и самостоен придонес за својата иднина. Да внимаваме кои зборови ги користиме пред децата во нашето семејство. Тие потоа нема да ги слушаат нашите совети за тоа кои зборови треба, а кои не треба да ги употребуваат, туку едноставно ќе ги користат токму тие зборови што ги слушнале од нашите усти. Секогаш отворено да им објасниме дека некои работи ќе ги знаат и ќе имаат можност да ги прават кога ќе бидат повозрасни. Да ги предупредиме децата пред да се случат несакани последици од нивните немарни детски постапки. Како што велеше татко ми откако направив неколку детски глупости. Јас ти кажувам и те предупредувам за евентуалните последици само еднаш. Но ти си знаеш, верувам во тебе. Јас зборувам пред време, за да не се случат лошите последици, а ако се случат, веќе не ти зборувам, бидејќи од тој момент ти ќе ја научиш лекцијата на своја кожа. Смеењето на болен човек или пак на некоја ситуација која му наштетила некому, се враќа како бумеранг. Да се смееме на убави работи, за да не снајдат тие. Аргументите се мојот најголем авторитет. Кога тие се на моја страна, не постои функција, професија, возраст, пол, крвна релација или која и да е друга категорија што ќе ме одврати од моите засновани ставови. Животот е наш и немаме можност за реприза. Нема можност ниту за забавена снимка. Секој момент, сите желби и одлуки, секој избор е наш избор. Не мора да слушаме многу луѓе по број, туку да научиме по нешто од вистинските луѓе за одредена тема. Може да е тоа и само еден човек за таа тема, но неговата поука да е вистинска. Така ќе видиме дека од секој може да учиме, но не само како треба, туку и како не треба. Ајде да се запрашам. Која е првата работа што ја научив да ја работам во семејството, а од која се чувствував корисен и си развивав своји вештини? Која е првата глупост што ја направив како дете и какви последици создаде таа? Што би го посоветувал кој е било дете, особено од моето семејство, кога ќе се присетам на научената лекција од тие први детски глупости? За кои вештини бев најталентиран кога учев од прво до четврто деление и дали некои ги практикувам и денес? Колку од тие вештини ми помагаат во сегашната професионална надградба и колку им ги предочувам на предпоставените или пак на соработниците? Не ти ја заборив, ајдичка. Не? Па цело време тоа правев на телефонот. Значи барав и... За да ме провериш? Да, па да ја следам, пошто јас не ја знам. Може да видат гледачите колку е 12 и 10 12 по полноќ. По полноќ, да. Со 2 часа спиење. Се вади. Ништо се си Зашто? каже. Па си каже дека ја знаеш. И што Сега црно на бело има. Не ми веруваш. Не, ајде да провериме. Да провериме. Па не ли заедничка. аргументирано? Ајде. Аргументирано. А не очекуваме сега толку наизуст, ама... Ама нешто? Ама нешто е. Почасти, Колку се сеќав. Ајде. Ајде. Не сум ја кажал сигурно па над 10 години, сигурно не сум ја кажал. Ајде.
Па зашто викаш дека ја паметиш? Па, добро, ја паметам, но не сум ја кажувал. Добре. Особено не јавно. Добро, Јавно не сум се години. ајде. Диши длабока, да. Ајде. Ајдучка чешма. Под небо цветна полјанка, со руен цвеќе послана. Околу гора вековна, мрачна, од старост поспана. С краја крај бука рапава, сива се карпа надзира. По карпа, чиста ко солза, студена вода извира. Кога над гора скротено, ноќта се гнезди и паѓа, в шумот на бистро изворче, легенда стара се раѓа. Во време давно, престаро. Во време давно ајдучко. Турцин изгора одеа, ајдутин врзан водеа. Ден беше златен есенски, руенот веќе цветаше. Синото небо раскрилен, планински орел леташе. Крај извор турци стигнаа, од коњите се симнаа, жедни си вода пиеа, потни си чела миеа. Потем, на среде полјанка, во широк круг наседнаа, а среде врзан ајдукот, на тревата го легнаа. Тој беше жеден и гладен, но збор не рече, молчеше. Со срце клето ајдучко, живо му в гради толчеше. В очи му желба тлееше, в немоќ си устни апеше, од рана капка по капка, машка му снага капеше. По синото небо раскрилен, орелот моќен лебдеше, јунакот врзан молбено, кон него кроце шепнееше. Орле бре брате планински, зајми ми крилја орловски, да летнам силен и слободен, през гори и през долови. Да слезам в поле широко, да зберам одбор јунаци, па повтор силен да удрам по беговските конаци. Тогаш, на Турчин Делија, наскер водач што беше, застана среде полјанка, па пушти срце и рече: Еј, море дјаур јунаку, твоето сврши, замина. Бесилка веќе правиме долу во прва рамнина. Судбата твоја знајна е, врацеве што ни потпадна. Но кажи, ајде, имаш ли некоја желба последна? Ајдутин глава исправи, малку се беше одморил. Вмиг зрак му лице облеа, надежта в него прозборе. Јас милост не иќам да барам, ајдутин милост не проси. Ниедно срце ајдучко, дамка срам уште не носи. Јас ке си умрам, загинам, код звезда што изгорува. Нека сред смртта пред народ името ми се зборува. Но сепак, мисламе, брати, желба ми в срце извира. Барем без синџир на нозе да стојам кога умирам. Турчинот гордо застанат, широко очи отвори, со поглед чета опфати и громогласно прозбори. Може би мислиш да бегаш, ајдучка глава вжештена. Та ти си птица без крилја, жива во кафес, вклештена. Рацете ти се врзани, крвта ти скоро истече. Никој жив уште од мене не нашол пат да утече. Синџири ке ти скршиме тука на врв на билото, со свој нозе патувај до смртта, до бесилото. Орел бев. Орел ке бидам, чувствувам крвта зоврива. Јунак ранет и врзан, јуначка смрт си избира. Па кога сети како му, синџир од нога сметнаа, джиновска сила надојде, очи ко молња светнаа. Па скокна Боже мелене, на даскел жизит втјутучен и дур да трепнеш со око, во гората темна утече. Спукаа пушки по него. Потера брза замина, но ни трак не му најдоа во идучката планина. Водата бистра планинска, во сива карпа што блика, ајдучко време спомнува, ајдучка чешма се вика. Прескокнав деско. Три. Шумола титко, буките. Шепотат нежни цветови, чешмата сказна разлева за минатите векови.
како што тече водата, како што ова небо сине, чешмата стара ајдучка и до ден денес живее. Оваа сказна Ајдучка. Оваа сказна ајдучка и до ден денес живее. Козавец стар ја преносат старите даби и джинови, пастири горски пред смртта на внуци и на синови. Водата бистра планинска, од сива карпа што блика, ајдучко време спомнува, ајдучка чешма се река. Пауза. Ти благодарам за поддршката. Боите се насмевка на природата. Лейк Хант. Фаза 4. Лични приказни за време на распустот. Сцена 15. Знаеш кога не спиев цела ноќ од возбуда? Секое лето откако ќе поминеше 10 јуни. Последниот ден од учебната година. Преголема возбуда. Среќа. Ноќта пред да тргнам за село беше ноќта која траеше цела вечност. Вообичаено тоа беше некоја од ноќите помеѓу 10 и 20 јуни. Не можев да издржам повеќе од 10 дена од распустот, а да останам во Долно Лисиче. Дојде ли летниот распуст, со целото свое битие посакував веднаш да се телепортирам в село. И во тие години, кој да ме прашаше, каде ти е поубаво, в село или во Долно Лисиче? В село ми е 100 пати поубаво, ќе одговорав како од пушка. Најголемата причина за таквиот одговор мене ми беше многу јасно уште од детските денови. Тоа не беа ниту пари, ниту подобри услови за живот, само поубавото однесување на луѓето околу мене. Детската интуиција и способноста за перцепирање на се во околината ми даваа различни вибрации, различни сигнали. Кога бев обкружен со поширокото семејство в село, тие вибрации ми ја полнеа душата и ми го разигруваа срцето од радост. Додека пак во Долно Лисиче, тие вибрации многу често ми подхрануваа некои фрустрации. На таа возраст не им го знаев значењето, но на своја кожа им ја чувствував суштината. Ете затоа се радував треперејќи со целото тело кога требаше да одам на летен распуст в село. Откако завршив 4-то оделение, патував со Чичко Столе. Тој беше колега и пријател на тате и неговата фамилија потекнуваше од истите краеви. Па за да не одам сам со автобус, најчесто патував со него. Многу сакаше да патува со мене. Имав интересни спомени во тоа негово црвено југо. Цел пат уста не затворав. Ништо ново, нели? За време на тие речиси 4 часа возење, цела географија и историја ја прераскажувавме. Го прашував, ми се чини по 1000 прашања во минута. Нему му беше интересно. Од срце ми ги одговараше и уживавме заедно во смеењето. Се изненадуваше многу позитивно кога тактички ќе ми поставеше некое прашање, за да види дали сум запомнил, а јас ќе му одговорев точно. Но кога не патував со него, кога немаше да се погодиме со датумите, си патував сам со автобус. Имаше автобус еднаш дневно на релација Скопје во Силаград. Не ми беше ниту проблем, ниту пак страв да патувам сам со тој автобус. Така почнав да патувам од 6-то оделение. И не е важно на кој начин ќе патував, знам само дека воскликнував од разнобојна детска радост патувајќи за село. Но тие 2,5 месеци од летниот распуст поминуваа пребрзо. Доаѓаше периодот за враќање назад во Скопје, за почеток на наредната учебна година. Во тие мигови на разделба од роднините в село, особено од стрина ми, ќе се изнаплачевме двајцата. Таа мајчинска поврзаност, што еве и сега силно ја чувствувам, во тие моменти беше најизразена. Ни изгледаше како цела вечност следните 10 месеци во кои најверојатно немаше да се видиме. Ете во тоа време, пред 20 години, ги немаше придобивките од технологијата што ги имаме денес. Тоа беше вистинско недостигање. 10 месеци не само што немаше да се видиме, туку не се ни слушавме по телефон. Единствениот фиксен телефон в село се наоѓаше во продавницата на Бате Дашо, а беше оддалечен 4 километри од нашата куќа. Стрина ми од премногу секојдневни обврски со добитокот и се друго околу домот, што беше на нејзин грб како самохрано родител,
Немаше ниту 5 минути слободно време да се симне до телефонот за да се слушнеме. Поздравите беа пренесувани преку братучет ми, бате Дашо, нејзиниот постар син. Затоа со нетрпение и повторно со цела ноќ неспиење го чекав моментот во јуни за да отидам пак. Да го вдишам селскиот мирис, да го наполнам младото срце и да ја гушнам силно стрина ми. Има приградки што бескрај живот и даваат. Таква беше нејзината. Сцена 16. Се извинувам. Ако и денес ме прашаш за убави моменти од моето детство, ќе ти раскажувам цела вечност за детството поминато в село, во Црноштица, од каде што потекнува татко ми. Тоа би биле со сигурност 20 на вакви книги кои ќе изобилуваат со пейзажи во најситни детали. Паметам еден куп сцени и до најмали ситници. Некои од нив веќе ги знаеш, бидејќи провејуваат во првите 10 епизоди што ги објавив на интернет во Продолжи со насмевка. Ако погледнам подлабоко во кожава, ќе кажам дека само тоа детство го чувствувам како вистинско детство. Очигледно има многу мали, а така значајни причини за сето тоа. Овде ќе споделам само неколку од нив. Со овој денешен разум ќе си речам колку среќно дете сум бил, што толку работи научив да ги работам уште од мал. Благодарен сум што секој ден ми беше активен и по 18 часа. Како денеска изгледа. Да, веќе е 12:40. Исто како што велам и во 6-та епизода, денот има 48 часа. Постојано комбинирав и работа и дружење и време поминато со поширокото семејство и што ли уште не. Бате Дашо, свесен за работата која требаше да ја завршиме додека сите сме слободни на распуст, ќе ни кажеше: "Ово што сега го работиме, не знам дали некогаш на вистина ќе ви биде потребно во животот. Ама убаво е да стекнете навика за учење и за работа уште од сега. Подобро да знаете нешто повеќе отколку помалку." Во тие детски дни многу поуки токму од него ги научив. Иако е 20 на години постар, денес пак тој учи некои работи од мене. Непроценлива е таа меѓусебна почит. Многу животни лекции учев благодарение на тоа што и тој и бате Славе беа отворени кон мене и кон брат ми. Споделуваа отворено секакви случаи. Ќе косевме ливада, некогаш ние четворицата, цел ден еден подруг, рачно со коса. Секој замав одесно налево го правевме истовремено, паралелно. Мислиш играме кореографија од некој танц. И во тие звуци од жубор на поточиња, пеење на птици и шушкање на скакулци, се слушаше одсечно како косите ја сечат тревата и се прават откоси. Кога еден дел од ливадата ќе завршевме, седнувавме малку да починеме од вложениот физички напор. Батковците ќе запалеа цигара, ќе се напиевме од изворска планинска вода која има во изобилство и тука започнуваа шегите. Тие најчесто ги коваа отапените коси за да можат повторно и повторно осто да ја сечат тревата. Додека чеканот на наковалната одзвонуваше, батковците ги подготвуваа токму рабовите на косите за да ги наострат уште поубаво. Прекрасен мирис на свежо косена трева ни ги опиваше ноздрите. Јас и брат ми ќе се испружевме на тревата, онаму каде што беше косено. Го одморавме погледот неретко правејќи разни фигури од свежо искосените тревки. Тоа зеленило душата ја плени, живот дава, насмевки измамува. Толку се живописни ливадите, целата планина сјаја од природен раскош што од секогаш ме потикнуваше да бидам љубопитен. Сакав да дознам која ливада чија е, која бука колку е стара, да прашувам за случаи од минатото, да создавам сцени во сегашноста. Слично беше и кога го жнеевме житото, исто така рачно. Со срп врака, сите во еден ред, итавме побрзо за да стигнеме до горниот брег. Рбетот знаеше да заболи ако претераме со наведнувањето на грбот, но работата ја завршувавме здружно и тимски. Потоа уживавме во вршењето на сламата со коњите, веењето на житото со вејачка и во што ли уште не. Сите тие активности изобилуваа со незаборавни моменти, со уживање во секој одсија што го нуди блескавата природна убавина. По цели денови различни настани, во ноќите сонот го правеа совршен. Нешто неспоредливо со кој да било место на планетата Земја на кој стапнала мојава нога. Но сите тие работи со години сработувани рачно, знаеја некогаш да предизвикаа мал револ кај нас. Најмногу предизвикува ке бата Дашо, бидејќи тој цела година беше одговорен буквално за секоја обврска во селото. Останатите бевме само
одомашени гости кои помагаат 2-3 месеци и потоа си имавме друг живот, на различно место со различни обврски, далеку од тука. А токму тој мал револт нему му раѓаше и нови идеи. Убаво се сеќавам кога одлучи да купи косилка за трева. Тоа беше револуционерен потек. Ќе си речете, зошто ли? Поради тоа што во нашето село сите ливади беа прилично стрмни и нестабилно беше да се користат земјоделски машини по нив. Ниту трактори, комбајни, ниту пак косилки за трева. Дел од тоа сваќање си влечеше корени од размислувањата на претходните генерации. Тие беа научени седа работа драчно, а и немале финансиски услови да купат такви машини. Да бидеме реални, достапноста за помодерни машини исто така се појави подоцна. Како и да е, кога бате Дашо реши да купи косилка за трева, се јави голем отпор и тоа најнапред во семејството. Баба ми и стрина ми наоѓаа милиарда изговори зошто не треба да се занесува. Но тој своеглаво отиде еден ден во Ниш и од околните села нашол косилка за трева. Таа имаше само едно тркало, намената токму за стрмни ливади. Како дете, кога слушнав дека е на едно тркало, едноставно не можев да си поверувам. Не можев да замислам како тоа машинче функционира и како може да биде корисно. Кога го видов испроба во своји раце, дури тогаш ја разбрав неговата практична намена. Овој потек на братучет ми беше незамислив за сите во селото. Цела година сите му се подсмеваа и не веруваа дека направил добар потек. 2 лета подоцна, во секоја куќа од малото имаше барем по една косилка, а некои имаа купено и по 2. Тогаш повеќето сватија дека во еден дел од ливадите може да се употребува дури косилка на 2 тркала, иако местото навидуме стрмно. Оттогаш научив дека не треба да функционирам со ставот како за сите, така и за мене. Туку ако сметам дека нешто е добро, да го направам тоа, па макар и да сум првиот кој многумина ќе го гледаат чудно. Од тие денови на летниот распуст имаше време за се нешто. Некои денови поминував со стринами во пасење овци. Одвај го намолив еден сосед, селски учител, да ми направи кавалче, бидејќи беше познат по тоа. Дури по неколку години успеав да го убедам и тој ми даде едно мало кавалче. Стрина ми веднаш ме научи на него да свирам 2-3 народни стари песни. Времето поминато на тој начин ми беше многу убаво искористено. Ја прашував неизе буквално за сите детали што ги имаше планината Црнорок. Која ливада од кого е купена, кој ја обработува, па тие роднини како се поврзани со некои други семејства од селото или пак од околните села. Собиравме разни планински чаеви што се многу лековити, а ги имаше на секој чекор. Уживав берејки боровинки, диви шумски јагоди, малини. Во сезона на печурки собиравме и од нив за да ги продаваме. И когаш правевме јадење од нив. Од шумското овошје правевме компот за да има за взима. Во повеќето денови пак работев со братучедите по цел ден на ливадите и нивите. Косење, рачно собирање, сено жнеење, но и ручање на ливада со мерак. Јавање коњи, играње со јагнињата, вечерно играње фудбал, кошарка, карти, шах, не лути се човече и најомилената на сите, кријанка, дружење и смеење до бескрај. Во тие години во секоја куќа во малото се уште беа живи бабите и дедовците на сите нивни внуци, каде и да живееја, најчесто во Белград, Ниш, Врање или Скопје, за време на летниот распуст доаѓаа в село. Создадовме незаборавни сцени од тоа време. Тогаш се појавија и првите симпатии, први заљубувања, како што ги најавувам во епизодата 7 Љубов и социјални мрежи. Но за тие лични искуства, лудори, грешки, научени лекции, најверојатно повеќе ќе открие третата книга. Само здравје, да. Прв пат слушам за трета книга, чекај втората прво. Ти биде. А ти си ги имаш поделано? Извини се вака што летувам со мојавата, ама не можам. Си ги имаш поделано како во која книга, во која ниво што ќе пишуваш? Од прилика, да. Добро. Тематски. Сцена 17. Секое лето поголем дел од времето го поминував со роднините на татко ми во Црноштица. Сепак барем 10 дена ќе отидовме со брат ми и до баба ми Нипаца, Павлинка, во љубата, мајка на мајка ми. Дедо ми починал уште кога мајка ми била малечка, на околу 5-6 години. Во таа куќа со баба ми живееа тетин ми и братучедите, бате Бојан, бате Васко и дада Весна. Како повеќето мои први братучеди, и тие се постари од мене, 15 години. И од мајчина страна најмал сум во фамилијата од сите први братучеди. Уште од деца со брат ни многу не сакаа. Со нив доживувавме кратки, но интересни случаи.
Така убаво се сеќавам на првиот филм што го гледавме на VHS касета. Пате Васко беше дојден од Обреновац, каде што работеше. Купил опрема за да може да гледаме филмови. Го гледавме Лајање над звезди. Се уште ми е в глава поголем дел од репликите кои провејуваа во филмот. А многу пати знаеле да бидат применливи во практиката. Искрено, не бев премногу голем љубител на филмови. Брат ми им беше повеќе посветен. Од Ада ми Весна пак научив многу песни, многу шеги. Таа уште оттогаш беше мила, насмејана, весела наша Дада. Работеше уште од рана возраст продавница и паралелно се грижеше за еден куп обврски околу домот. Еднаш се погодивме во исто време собрани целата наша поширока фамилија, многу роднини од страната на мајка ми. Некои само тогаш ги видов, бидејќи се распрснати по Балканов па и пошироко. Игравме фудбал, ловевме риби во реката, правевме вирови, базени, си игравме на најразлични начини. Тогаш првпат убаво ги запозна Вујко ми Кире и братучет ми Марти. Тие живеат во Ниш, па не сме се гледале многу често додека бевме деца. Веднаш се вклопивме. Можеби поради тоа што Мартин е само 2 месеца постар од мене, а Вујко ми и Вујна ми во подоцнежната фаза од животот ќе имаат многу позитивно влијание врз мене. На кратки интервали, ама квалитетно, многу квалитетно. Сите тројца се мои големи ментори. И не можам а да не се присетам на многуте коментари кои знаеа да ги дофрлат по старите женички во селото. Откако ќе ме видеа, ќе искоментираа гласно. Ова мора да е Мики, малиот на Велика, мислиш и ја пресекол главата. Првото лето кога така искоментираа, имав само 8 години. Во тој период се уште не знаев дека мајка ми е почината. Во мисливе ми се отворија разни дилеми, ми бдееја надглава неколку прашалници. Како тоа сите овие луѓе ми се роднини? Нешто ми е нелогично. Мајка ми, што ја запозна во Скопје, се вика Виолета и од село Бистар. Тоа е друго село од тие краишта. Сега сум во љубата кај други луѓе. Ги викам бабо, дедо, бате, тетин. Не можам да ја најдам сврзната точка како ми се роднини, по кого. Си размислува во себе, но молча. Откако поминаа тие неколку дена нагости кај баба Паца, тргнавме со бат Игор повторно за Црноштица. Уште 2 недели ќе треба да се враќаме за Скопје. Обично при такви патувања бата Славе, братот на бата Дашо, се трудеше да не вози од едното до другото село. Требаше да пешачиме по 13 километри пешки, а вака барем половина од патот се возевме. Штом дојдовме до Црноштица, во тие последни денови, собиравме сливи, џанки за печење ракија. Токму оваа сцена, накратко ја опишувам во 4-та епизода Шокантна вест. Бевме јас, брат ми и стрина ми Живка. Моите рачиња, тогаш најмали, најбрзо ги собираа сливите, ама сепак беа малечки, па не можев многу сливи одеднаш да соберам врак. Така почесто ги фрлав во кантичињата во кои ги собиравме. Секогаш при тие работи на село знаеле стрина ми и батковците, Дашо и Славе, а и брат ми Игор, постојано да ме мотивираат. Сме ја завршувале работата низ многу смеа или ќе смислевме некој надпревар за символична награда. Ни беше убаво, хармонично. На тој начин никој не чувствуваше дали е тешка и мачна секоја од тие физички обврски. Наполно исто беше и тој попладневен августовски ден. Сонцето прекрасно блескаше, како измислено за да работиш подценка. Надзираше тоа овде онде, колку да ја обележи тревата што останала на голо, откако сме ги собрале предходно тресените сливи. Стрина ми ќе искоментираше кон мене. Ах, само така, брзо, браво, како брзински ги собираш да не може човек да те стигне. Видиме јас стара колку полека собирам, ме потикнуваше. Реално, јас и таа во исто време ќе ги наполневме кофите, само што разликата беше во тоа што јас ја полнев малата, а таа големата кофа. Свесен бев дека таа побрзо собира сливи, иако не престануваше да ми дава поттик. Охо-хо! Во еден момент брат ми викна силно за да ја разбие тишината низ планината. При такви извици, некој од другиот рид може би ќе довикнеш, а сите тројца сакавме да уживаме во тоа ехо што го одзвонува. И трае. Ке крене некоја птица в лет, ќе одекне и потоа ќе се смири, за некако жуборот на долинките, полни со брза ладна вода,
да ја започне неговата игра веслајки низ камењата. Ха-ха, Ице, каков пискав глас имаш, помислив дека е женски, пред пубертетци, уште не ти се оформил, ме изнасмеа, весело кажа стрина ми. Сите сладко се насмеавме и решивме да направиме пауза. Брат ми се шегуваше и на негова сметка. Тоа лето тој заврши 6-то оделение, а требаше да започне 7. Стрино, како тоа ние сме роднини со дада Весна, бата Васко и бата Бојан од Љубата, баба Паца по која роднинска линија ни е баба? Прашав јас така спонтано и одсечно. Одеднаш, неколку секунди настана молк. Сонцето како да почне да трепери барајќи го патот на зраците. Од жолто стануваше портокалово, па црвено. Ја најавуваше вечерта. Во тие мигови ја доловуваше секоја црта на лицето на стрина ми. Нејзиниот и погледот на брат ми како да дадоа некое меѓусебно одобрување. Дојди кај мене, седни тука на ова колено. Ке ти кажам, ти си веќе голем, ке разбереш. Тие се роднини по мајка ти. Твојата вистинска мајка. Бедницата Велика. Баба ти Паца е нејзина мајка, а братучедите се деца на тетин ти Раде и на тетка ти Руса, нејзината сестра која почина уште пред неа. Мајка ти почина кога ти се уште беше мало бебенце, само неколку месеци по твоето раѓање. Виолета, или како што сите ја викаат Летка, ти ја маќа. Таа беше мажена претходно и од тој брак има 2 деца. Едното дете, машкото, си живее кај неговите баба и дедо по татко му, а другото, женско дете, е слагено. Таа живее со вас, но не ти е роднина по крв. Не ти е сестра, туку посестра. Само вие двајца сте браќа по крв, ти и Игорче. Ова ти го кажувам сега, ама немој да им кажуваш на твоите. Немој случајно да спомнеш пред таткот или пред Летка. Не знаеш како може да изреагираат. Таа можно и да те навреди, а нему ќе му ги вратиш старите рани. Чувајте се ти и брат ти. Чувајте се и ќе си израснете, па самите ќе си продолжите во животот. Ќе си се поддржувате еден со друг. Во тој момент, стрина ми не гушна двајцата истовремено. Стринини кутренца сте вие, останавте сирачиња, толку многу ве сакам. Велеше додека по некоја солза и се тркалаше по лицето. Одвај се воздржа да не се исплаче. Се сеќавам дека мала грудка се појави под градиве. Можеби не беше голема, ама беше опиплива, тапа болка, стегнатост, напнатост, не знам што е. По неколку минути гушкање стрина ми ме погледна и рече: да ти раскажам една приказна. Секогаш да си ја паметиш во животот. Приказната оди вака. Си било еднаш едно семејство слично на вашето. На некој човек му починала сопругата и тој останал да живее со својата ќерка. Таа била ептен малечка. По неколку години таткото се оженил со друга жена. Таа имала една ќерка од претходниот брак и решила да ја земе со себе. Оформиле ново семејство. Ќерката на сопругата и тие двајца сопружници. Жената во многу ситуации одела по кејфот на својата ќерка, а ќерката на сопругот ја запоставувала. Сопругот сезонски работел во подалечен град и по неколку седмици не доаѓал дома. Макејата во тие денови го покажувала својот злобен карактер. Живееле во село. Имале воденица, еве како што е онаа нашата. Нивната била на крајот од селото во некој далечен дол. Таму си мелеле жито за да направат брашно. Арно ама, почнале низ селото да се шират муабети дека ноќе доаѓал вампир во таа воденица. Макејата решила да провери дали е тоа вистина и заповедала на ќерката на Маши да оди да ја чува воденицата. Таа сиротата немала друг избор. По пладнето, зела самата замесила леп од она малку брашно што ја го дала Макејата и вечерта тргнала. Макејата радосно си помислила дека можеби нешто ќе се случи. Ако нешто ќе се случи, тамам таа и незината ќерка ќе можат да уживаат во заработените пари од сопругот. Само незината ќерка ќе може да ја гледаат младите момчиња од селото. Сета среќа ќе може да ја овозможи неа. Младата девојка
Испратена од макејата, тргнала кон воденицата. Штом излегла од куќата, веднаш во дворот ја сретнала мачката. Ја погалила така милно и нежно и дала едно парче од малата погача што самата ја замесила дента. Мачката радосна почнала да оди заедно со девојката. Понатаму го сретнале кучето. Девојката и нему му дала парченце од погачата. И тоа тргнало со нив. Подолу низ ливадите го сретнале и прасето. И тоа пробало од погачката на несебичната девојка и им се придружил. Така сите заедно стигнале во воденицата. Полека се наближувала ноќта. Настанала црна темница. Пред да си легне, таа уште еднаш го поделила остатокот од погачата на 4 еднакви делови. Заедно со девојката вечерале мачката, кучето и прасето. Потоа таа се заклучила во воденицата, а внатре, веднаш до неа, легнали домашните животни. Темнината станувала уште поцрна, немало ниту една ѕвезда на небото. За кратко време сите се нурнале во убав сон. И додека мирно девојката спиела, одеднаш, сред ноќта, почнала вратата од воденицата да се тресе, да се слушаат чудни звуци, коските да ти се замрзнат. Девојката се разбудила и уплашено писнала. На нејзиниот писок се разбудили домашните животни. И тогаш сите заедно пуштиле силен глас. Кучето лаело, мачката мјаукала и гребела по вратата, а прасето квичело и ја удирало вратата со носот. Девојката добила сила и таа викнала со различни звуци, така што сите заедно создале огромна врева. По неколку минути чудните гласови се оддалечили. За некое време настанала тишина. Како ништо да не се случило. Девојката се вратила при себе и ги погалила повторно сите миленичини. Им била преблагодарна што се тука покрај неа во таков страшен момент. Таа, така прегрнати, брзо ја дочекала зората. Кога се разденило, девојката трчајќи стигнала дома и не можела да дочека, а да не ја раскаже оваа необична случка на макејата и на посестрата. Тие биле вчудовидени од приказната. Додека макејата да поверува што се случило, уште истиот ден низ селото се расшириле муабети за храбрата млада девојка која ја зачувала воденицата и житото во неа од страшните вампири. И тоа ни помалку ни повеќе, туку сред ноќ се одушевиле буквално сите. Макејата не можела да се помири со фактот дека ќерката на нејзиниот сопруг е толку позната и толку омилена меѓу сите соселани. И старите и младите ја обожавале, а особено момчињата. А за нејзината ќерка никој не зборувал. Решила да направи се за да ја достигне таа голема слава и нејзината ќерка. Утредента решила да ја прати ќерка и сега таа да ја чува воденицата. Зела макејата многу брашно и замесила огромна погача, најубавата. Испремила куфер полн со алишта, а ставила и перници и постелнина, само да не истуди. Си велела, кога оваа другава можеше без никакви алишта да стане толку позната, мојата ќерка ќе биде уште похрабра и поубава. И вечерта ја испратила до дворот. Ќерката и мафнала на мајка си и гордо продолжила по патот кон воденицата. Попатно дотрчало од некаде кучето. Вртело се опашката, гледало кон неа и очекувало делче од погачата. Но таа си ја стиснала погачата силно под мишка и си рекла: "Ќе си јадам јас во воденицата." Подолу, одејќи низ ливадите, и се приклучили и мачката и прасето, но таа ниту ним не им дала да јадат. Кога стигнала во воденицата, домашните животни посакале да влезат со неа внатре, но таа гласно дофрлила: "Вие ќе седите надвор пред воденицата, не може да ми ги валкате да ми ја валкате белава постелнина и нови вајлишта." Се заклучила внатре и сама почнала да јаде од погачата. Домашните животни почекале надвор неколку минути. Откако не добиле вечера, полека се заминале. Девојката останала сама. Се облекла по дебели алишта, бидејќи заладувала се повеќе и повеќе. По некое време заспала. Наеднаш во ноќта се појавиле чудни и гласни звуци. Се тресала вратата на воденицата се повеќе и повеќе. Девојката исплашено пискала. Ги викала на сет свој глас сите, па и кучето, мачката и прасето. Ги преколнувала, но тие одамна веќе биле заминати дома. Девојката останала сама во воденицата.
од таа вечер и се загубила секаква трага. Никој не знаел со сигурност да каже што точно се случило. Селаните расшириле муабети дека и вампирите си ја зеле во своето дувло и таа станала едно од нив. Незината мајка не можела да си ја пронајде ќерката и не можела веќе да ги слуша муабетите низ селото, па од нервоза и пукнало срцето. Многу години подоцна, сите речиси заборавиле на неа и на незината ќерка. За разлика од нив, младата ќерка на незиниот сопруг останала долги години символ на храброста. Таа незина храброст и добрина се прераскажувале од колено на колено. Еве исто како што јас тебе ти ја раскажувам. Стрина ми уште еднаш силно ме погали. Не прегрна повторно заедно со брат ми и шепна: "Чувајте се, дечиња мои. Никој не може да ви ја земе среќата. Судбината таква ни е, проклета да е. Ама вие ќе израснете, ќе си тргнете по вашиот пат. Секогаш да бидете на страната на доброто. Дарувајте и помагајте си еден со друг." Ја гушнавме и ние стрина и ветивме дека ќе ги послушаме незините совети. Сцена 18. Не сум сигурен дали оваа раскажана приказна од стрина ми во претходнава сцена ми беше главниот поттик или пак тоа е дел од мојот карактер. Може би беше и темперамент. Уште од кога паметам за себе се борев за некоја природна праведност. Не знаев што е тоа, ама на се што ќе се случеше околу мене, а во моите очи беше нефер, нечесно, злонамерно, јас со сета сила се бунтував. И не само сцените опишани во првата фаза, туку и многу други беа слични, и тоа во подоцнежните години. Бе веќе во пубертетот, растев, созревав, ама на неправдени буквално се ежев. Еден од соседите, мој чичко, прв братучет на татко ми, беше пример за неправедност, за покажување сила, за омрза. Мојот дедо, кој бил најмал од браќата и сестрите, и неговиот најстар брат, кој бил татко на соседот, имале однос на надреден и подчинет. Колку само неправдени вистински случаи ми раскажуваше баба ми, што им ги правел на дедо ми, тој негов најстар брат. А во времето кога бев дете, очигледно таа историска фамилиарна нетрпеливост ја продолжуваше неговиот син, тој чичкото. Знаеше да предизвика кавга за секаква глупост, му пречеше се и се што. Обвинуваше божембратучедите прекосиле, преорале и што ли уште не. Јас, поткуван со многобројните приказни што ми ги кажуваа баба ми и стрина ми, имав доволно аргументи да му вратам. Да не го оставам тој да биде во право, а ние подчинети. Кога ќе видеше дека едно дете има повеќе аргументи од него, ќе се засрамеше малку, ќе се повлечеше и оддалечувајќи се само нешто мрмореше. Многу други соседи, па и моите роднини, низ насмевка често ќе скоментираа: "Никој ти е прав адвокат, судија, не му попушта новој. Не може нему да му кажува криви дрини, кога детето памети многу работи. А и не му е срам да му ги плесне в лице", раскажуваа. Но не само со луѓето, и со домашните животни терав праведност. Ќе си речете, како е тоа можно? Па можно е. Во тие години речиси секое семејство в село чуваше и овци, а не само крави, како во последниве неколку години. За време на летната сезона, кога сите ги чекаше многу работа за да ја соберат добиточната храна, неколку семејства заеднички ги пасе овците, така што се менуваа по денови. Еден ден стрина ми и по еден ден уште неколку соседи и соседки. Така четвртиот ден повторно ќе дојдеше наред стрина ми, без разлика кој да беше овчар тој ден. Секоја вечер на заедничкото место познато како Рит, ги оделувавме секој своите. Обично јас бев тој што летните месеци ги пречекуваше овците и нашите ги одвојував од целото заедничко стадо. А такви заеднички стада во селото имаше вкупно 4. Еден ден, некој наше јагне преминало во друго заедничко стадо уште дента, додека овчарите ги паселе блиску стадо до стадо на исто пасиште. Откако дознав дека нашето јагне е во другото стадо и дека кога тогаш мора да го донесеме, уште истата вечер и реков на стрина ми: "Ти додека ги молзеш овците, јас ќе се стршам низ малото. Уште пред да се стемни ќе проверам кај кој од соседите е нашето јагне и ќе си дојдам со него полека. Се стрчав веднаш по надолнината, но немав многу среќа. На прва си реков дека можеби јагнето е кај првите соседи што и не беа толку далечени од нашата куќа, туку околу 400 метри удалу. Од сите 5 семејства кои ги здружуваа овците за пасење во таа заедничко стадо, нашето јагне отишло баш кај најдалечните соседи.
Сигурно 1 километар и нешто далечено спод долината. Го зедов јагнето и решив да го носам дома истата вечер. Веќе беше самрак. Јагнето тешко околу 20 килограми, пробував 300 варијанти, ама си ја исполнив на крај замислата. До 22 часот вечерта го донесов јагнето и го оставив во трлото со нашите овци. Праведно си е праведно. И ти велам, имало различни случаи 1 милион. Некои од нив и да не ти се веруваат, ама мојата сила за полетност била праведноста. Како што и денес. Ниту тогаш не беше важно дали е село или град. Не постојат никакви услови, туку само вистинска желба за правечност. Сцена 19. Како најмало целото семејство в село, никогаш никој нема форсирал, ниту преоптоварувал да сработам нешто што не може. Обврските што сум ги завршувал секогаш биле соодветни на мојата возраст. Како дете, сето тоа ми беше една презабавна игра низ која учев разни техники, финти на занаети, да ги сватам задолженијата кои бараа користење на физичка сила. Како што растев, во се поголем дел од работите им помагав на батковците. Дури како тинејџер почнав посериозно и самостојно да ги завршувам потешките должности. Со патников, можеби на прв поглед ќе си речеш, што има сега да знам за тој период? Мене времето поминато во едно село со мануелна работа во ова современо и дигитално време нема ништо паметно да ме научи. А на една таква оцена јас искрено не би се сложил. Прочита и дознай како мене и ден денес таа работа ми помага, па тогаш оцени си и ти самиот. Типичниот летен ден обично ми почнуваше со будење најдосна во 8:30. И тоа беше само во подоцнежните години, како помал станував уште во 7 часот. Тие години овците лежеа подалеку од дома, па требаше да ги донесам речиси до дома, за да можат да ги измолзат, па дури потоа да одат на пасење. Обично едно од кучињата ги чуваше цела вечер. Што туку расонет, ќе испиев млеко или какао, стрина ми ќе ми намачкаше едно убаво лепче и ќе тргнав. Околу 500 метри угоре. Последните залаци секогаш ги споделував со куќето што беше врзано кај нив. Низ годините тоа беа различни кучиња, но сите ги обожавав. Бога ми и тие мене. Без разлика што меѓу летата немаше да ме видат и по 10 месеци, сепак никогаш не ме лаја како што лаја на туѓинци. Некогаш, кога требаше неколку пластови сено да се довлечат до дома, за да ги уфрлиме во плевната, тогаш ќе ме разбудеа батковците и во 6 часот. Мораше тоа од сабајле да се заврши, за да можеме потоа да ги пуштиме кравите на пасање цел ден. Сите тие утрински обврски од тогаш и ден денес ми помагаат да го почнам ефективно денот уште од рано наутро. Да можам да станам и неколку часа порано ако имам неодложна работа. Обврска. За појадокот сите се собиравме да појадуваме заедно и тогаш некој од батковците, обично бата Дашо, како домаќин кој постојано живее в село, ќе го кажеше распоредот за тој ден. Многу ги сакав тие распореди за тоа кој, кога, што и како треба да заврши. Тимска беше целата работа. Ние бевме полна куќа луѓе. Се собиравме и по 30 во таа куќа откако беа родени и внуците. Во тоа време имав вкупно 5 внуци од двајцата братучеди. Наш работодавец во тој период беше времето. И во смисла на временска прогноза, а и во смисла на 1 септември како краен рок за завршување за најклучните работи, да биде собрано сеното и другата сточна храна, а по можност да е собрано и житото. Сето тоа главно рачно. 1 септември е датумот до кој јас и брат ми мора да дојдеме во Скопје за да тргнеме на училиште. Ибата славе со фамилијата, тој период продолжуваше со посериозни работни и семени обврски. Затоа, за поефективна работа се правеше подобра организација на обврските. Најчесто браточидите заедно со брат ми ќе косеа некоја ливада или пак ќе завршуваа заедно некоја потешка работа. Во мене пак имаа целосна доверба. Ме гледаа како организатор и знаеа дека можеме да го собереме сеното заедно со дадите и со стрина ми. Се разбира, следните години тука некаде околу сите нас беа и децата, па правевме и дополнителни ротации. Искрено, многу уживав во тие мои организаторски задолженија, планирања, тимска работа, меѓусебна поддршка и смеење. Сето тоа ми даваше и слобода за креативност и надпревар кој ќе поттикне побрзо завршување на зацртаните обврски.
како можам на надпревар кој од нас ќе сработи побрзо, заедно ќе го завршевме најбрзо она што ни беше во план. Низ тие задолженија ја подобрив и самостојната одговорност за посериозните обврски, а многу ја развивав и уметничката жичка во мене. Таа најмногу доаѓаше до израз во оние моменти кога облаците ќе надвиснеа над нас. Знаеше често и многу силно да згрми, да светне молскавичен блесок на небото. Во секој момент се очекуваше да истури пороен дожд. Во тие денови, кога облаците ќе дојдаа така брзо и изненадувачки, сите се обидувавме колку можеме повеќе да го спасиме сеното, да го заштитиме што повеќе, бидејќи ако го зафати дождот, тоа побрзо скапува. Тогаш целиот вложен труд би ни отишол во неврат. И не само тоа, туку ќе треба да бараме и нови ливади со ново сено за да се најде храна за добитокот. Затоа брзавме да собереме што повеќе, ако може и да го покриеме со најлон. Но доколку сеното беше скоро косено и му требаше подолго време за сушење, тогаш правевме помалечки купчиња. Ги викавме навилчиња. Таков им беше називот, бидејќи можеше само со 2 вили за превртување сено, двајца од нас да кренат едно цело такво и да го префрлат каде и да било. Братучедите обично за овие мали купчиња не губеа воопшто време. Знаеа дека кога ќе прекине дождот и ќе биде сува земјата, повторно ќе го расфрлиме сеното по ливадата за да се исуши. Ама јас наоѓав и плюс време. Ги лицкав, ги досредував, ги разубавував. Мислиш на изложба ќе ги носам како што се подбиваа со мене. Сигурно нема на изложба, ама тие ми овозможуваа развивање на уметничката жичка во мене. За време на тие летни денови в село почнав да не верувам во временска прогноза. Колку само често се случуваше на иста планина, во истото село, во едниот дел да истори дожд, а во другиот дел само на 500 метри воздушна линија да нема заврнато ниту капка. Поради тоа, оттогаш воопшто не трошам ниту време, ниту енергија на временска прогноза, ниту во гледање, ниту во ориентирање по неа. Многу други поединечни обврски од тоа време ми дадоа голема основа за развивање на моите карактерни, но пред се работни вештини и способности. А за таа поврзаност со работното искуство од денешнинава, повеќе ќе биде посветен простор во втората книга. Низ деновите поминати в село го загубив и стравот. Имав страв од темница, но таму ми беше детството, младоста, друштвените и првите љубовни лудори. Сето тоа се случуваше секоја вечер од 21 до 24 часот. Најнапред, целодневни физички обврски, за вечерта да се преточи во релаксирана лудорија. Знаевме и по 3 часа без прекин да играме фудбал на мали голчиња под рефлектор. Тоа беше една светилка закачена на долг стап кој рачно го поставивме да биде исправен вертикално. Или пак игравме кошарка, а без дилема креенка беше нашата најомилена игра. Во дождливите вечери пак картите беа пред нас. Планина, чист воздух, летно ветре, јасно небо распослано со безброј звезди и смеа. Ги гледавме авионите кои оставаа млазна трага зад себе. Многу голема и гласна смеа ечеше од грлата на неколкумина тинејџери. Додека бев помал, се собиравме над 20 на луѓе секоја вечер, ама потоа, од година во година, тој број се намалуваше. Последните години такви научни планински собири се организираа кога повеќето од нас завршувавме факултетско образование. Максимум околу 6-7 души ќе се погодевме истовремено. Различни беа тие наши излегувања од оние сегашниве. Од нашите тинејџерски години првпат почнавме да користиме мобилни телефони. Барем имаше по еден во секоја куќа од оние историските Nokia 3310, Siemens A35, Motorola. Во тоа село, од разреден тип каде што куќите се прилично оддалечени, многу пати во ноќите се враќав наполно сам, барем половина од патот. Обично носев една запалка која на задната страна има ласерско светло и во другата рака еден стап како бастун. За секој случај за самоодбрана си велев, барем како некоја подсвесна сигурност. Под прсти со затворени очи ги имав научено сите патишта, сите ливади, долови, камења на кои требаше да се згазне за да се прескокне водата,
лењето на различните соседски куќиња, сенката на дрвата која се појавуваше при јасната светлина од месечината и бевме сите до еден пресретни. Прекрасни спомени, прекрасни дружења, игри, шеги, искри на симпатии, заљубувања. Има многу што да се раскаже, некои направени грешки, а и научени лекции. Што е тоа што е исто или слично, а што е наполно различно од денешните градски излегувања? Од денешниве одмори на поекзотични места. Ах, тие споредби во љубовните релации во поширока смисла. Ќе има некој друг пат повеќе, ветувам. Од сето тоа што го правев село за тие 2-3 месеци, за едно нешто сум му најблагодарен на татко ми. Имавме целосна слобода. Ке се јавеше само 2 пати месечно на фиксниот телефон во продавницата на бате Дашо. Ке ми одржаше воспитна лекција пред да тргнам. Иста таква лекција ми следуваше и откако ќе се вратам. Тоа беше еден многу суштински разговор кој најчесто завршуваше со зборовите: ти си знаеш, голем си. Јас имам доверба во тебе, ама сепак да си кажам. Знаеш ти, јас кажувам, не дај Боже пред нешто да се случи за да го спречиме. Подоцна би било доцна, па затоа зборуваме пред време. Ту имаше многу доверба во братучедите, зашто и тие уште од мали беа израснати токму со него. Имаше доверба и во мене, и во брат ми. Знаеше дека за тие денови в село ќе помогнеме многу, ќе уживаме со роднините. А за тоа време и тој ќе има поубав спокој во секојдневното животно балансирање што мораше да го прави со макејами. Среќен сум што сето тоа ми даде основа за оваа моја денешна самостојност, севкупна грижа и планирање на сите животни аспекти. Сцена 20. Кога што ми беа весели летните распусти в село, толку ми се чини дека ми беа монотони оние зимските. Може би затоа што станував повторно дома во Долно Лисиче. Навистина беа пократки, но тоа не беше пресудно. Главната причина беше што моите во зима не ме пуштаа да одам в село. Брат ми беше само еднаш или 2 пати без мене со оправдување дека е поголем. Стравот на моите беше тоа што превојот кај Власинско езеро, Промаја, знаеше да биде многу тешко проводен во зимските денови. Порано зимите изобилуваа со повеќедневни снежни врнежи. Ако тргнеш во зима натаму, за да го поминеш целиот пат, треба да имаш повеќе или помалку среќа. Едноставно само за половина час може да паднат 30 см снег и да биде тешко проводно или воопшто непродно. Секоја зима тоа беше одговорот на татко ми кога ќе го замолев да одам в село. Ајде сега, не е зор да одиш. Сега нема работа таму. Летно време, кога одиш, барем ќе им помогнеш, се правдаше. Првата зима, кога конечно отидов, тоа беше за време на средношколските денови. Ден пред да тргнам, тако весело отидов на пазар и купив на старо половни скии. Толку имав пари. Сакав да пробам да научам да скијам. Знаев дека нема да се плашам, а имав голема желба. Кога отидов в село, видов дека скиите се добри, но за нив ми треба професионални чизми за скијање. Такви чизми немав. Бате Дашо, кој цел живот е израснат на планината, уште од мал научил да скија. Најде тој некои војнички чизми и се возеше. Навистина беше супер како знаеше да скија и со не толку добра опрема. Јас за жал не можев, бидејќи многу ми летаа скиите. Не можев да имам потребната контрола како почетник, бидејќи и чизмите не беа оригинал, ниту пак беа соодветно зацврстени за пластичните скии. Братучет ми најде едни дрвени скии кои пред некоја година ги правеше токму за мене. Во првите денови ми беа функционални, колку толку понаучив да скијам со нив. Берам равнотежа да држам, да се спуштам едно 50 на метри и да свртам надесно при застанување. Можев само на тој начин да застанам, но не и налево. И веќе третиот ден од како пробав, се собравме 5-6 другари од малото и отидовме повисоко на планината за да се спуштиме надолу. За жал таму нема скијачки центар, иако има многу добра основа за да се направи такво нешто. Нема никаква професионална скијачка патека. Каков е природно паднат снегот, таков е. Тоа е. Откако си скачивме, почнавме еден по друг да се спуштаме. Како за несреќа, јас и почетник, и неук, и со дрвени скии, таман тргнав, ми одлета едната скија право надолу. Отида дури во долот, докаде што планиравме да се спуштиме. И така некако можем импровизирав на една скија, но ништо посебно ниту научив, ниту пак уживав. Ама тоа ми даде убава основа за да знам на што сум, да почувствувам и директно дека не се плашам од овој спорт,
дека сакам да научам, само да најдам вистински услови за тоа. Си реков можеби, еден ден. Иако од тоа мое мало искуство не очекував премногу, сепак многу години подоцна научив да скијам само за еден ден. Тогаш бев веќе возрасен, 28 години. При мојот прв класичен зимски одмор во Банско, учев со професионална опрема. Веќе вториот ден целата патека за почетници, која речиси 10 на километри долга, ја извозив во период на најголема навалица од луѓе. Имав само 2 мали паѓања, но успеав. Тоа е, некогаш е само до условите во даден момент, друг пат до приоритетите. Ама убаво е повеќе работи да се знаат и повеќе да се ужива во животот на најразлични можни начини. Распустот в село ни стихови. Биди ми мило. Последна е вечер, јас немам сон. Следното утро со немир го чекам, желбиве ми тежат 1 тон. Време е за лето, време е за распуст, време е за село. Тука се е веќе весело. Ај што живот нов ми вдахнуваш, душава ми ја брануваш. Секоја капка пот ми ја блеснуваш, ти село моја ме возвишуваш. Ме направи човек, знаеш ли? Ме научи да живеам, веруваш ли? Та зар пари ти треба за да ме усрекиш? Не, тоа не би било ти, туку духот твој искрен. Со него и ден денес ме водиш. Има ли нешто посилно од љубовта моја? Се стркала солза, утре си одам, морам. Со срце го чекам мигот кога ќе се вратам, ако не зимава следното лето. Ак да можам годинава да ја скратам, бројани ми се деновиве овде, брзо летна, но вселенска енергија ми наметна. Таа ќе ме гледа, ќе ме чува, жарот во мене ќе го пали и верувам. Биди ми мило, остани така. Јас набрзо ќе дотрчам без мака, пак росна ќе газам трева, под звездите ќе правиме врева. И не само тогаш, и не само тоа. Биди ми мило, остани така. Можевме ли поинаку? Сета иновативност што му доаѓа некому не треба да чека одобрување. Ниту од остатокот од членовите на семејството, како што тоа беше случајот на братучот ми со косилката, ниту пак од кој било друг. Тоа што иновативниот ум го има замислено во главата, никој друг го нема. Најблиските роднини обично ќе најдат повеќе причини зошто некоја идеја нема да успее, а многу ретко само по некоја причина зошто идејата би успеала. Во детските и во тинеџерските години имав слика во глава дека мојата силна поврзаност со селото ќе остане за секогаш иста. Си велев, секој лето ќе бидам таму по 3 месеци. Се растажував кога некој ќе ми спомнеше дека многу лесно тоа може да се смени. И да, се смени многу брзо, откако почната работа ми кога максималниот летен одмор трае околу 3 недели. Секако дека се приспособив, но си велам, зошто умот не го отворив многу порано за нешто што изгледаше толку очекувано? Тоа ми беше памет за друг пат. Некогаш изгледаше дека и премногу се бунтував за праведноста во која што верував, но никогаш не ми беше криво за потрошената енергија. Искрено се радував на успехот на моите аргументи, на чистината на мислата што имав и на невините емоции што ме обземаа. Во тинеџерските години најмногу се срамев да ги кажам голем дел од работите што сум ги правел насело. Ми беше непријатно постојано да им кажувам на моите соученици дека таму одам на одмор, додека дел од нив оде и на по две екзотични места во текот на едно лето. Затоа пак сега воопшто не се срамам да го споделам тоа моје искуство. Тогаш ми беше незамисливо, ама еве од денешна перспектива ми е сосема реално. Особено што тоа е променлива категорија во животот. Сега можам да кажам дека сум бил и на повеќе патувања во споредба со некои од врсниците. Еве, од септември 2017 до септември 2018 година, за само 365 дена, имав 3 визи во пасошот и покрај Шенген зоната, посетив 7 нови држави и 20 нови града. Мароко беше како печат на сите нив во овој период. Токму поради тоа велам да немаме срам од ниту една чесна работа и никогаш не е доцна за уживање. За време на летниот распуст бев како куче пуштено од синџе. Може би поради тоа што не успеав да се изборам со моите да имам повеќе спомени од детството поминато во Долно Лисиче. Но и вака е супер. Да бидеме подобри. Успехот на иновативната идеја најмногу ќе зависи од тоа колку силно ние самите веруваме во неа, а не од чие идеја одобрување.
Да се обидеме да имаме што повеќе информации што се важни за нашата иднина. Да не ја отфрламе неизбежната промена што надоаѓа. Некои промени се очекувани, а некои нема да бидат такви. Но колку порано и поподготвено го отвориме умот за прифаќање на промените, толку пострекно ќе живееме и поуспешно ќе напредуваме. Ако во нешто веруваме и вистински го сакаме, да не гледаме ниту на времето, ниту на енергијата што сме ја потрошиле за да го постигнеме тоа. Да уживаме во патувањето и да ја мериме возбудата, бројот на срцебиења и силината на искрената насмевка откако ќе го оствариме тоа. Тркалото во животот постојано се врти. Прстите на рацете не се исти, па така и животните услови во даден момент не ни се исти на сите, но нема потреба од грижа, ништо не е дадено еднаш за секогаш, поради тоа нема потреба да се срамиме од она што сме, да се гордееме ако знаеме што сакаме и каде посакуваме да стигнеме. Не постои легална работа и желба од кои треба да се срамиме. Да се срамиме само од пасивноста и од омразата, ако некогаш не обземат. Верувал или не, колку потешко е минатото, толку поизвонредна е иднината. Што било поминало? Сум созрал, сум научил и сум искусил. Време е со тоа лично богатство се поубаво да уживам во она што ми предстои, а и тоа еден ден ќе помине, за да дојде подобро. Ајде да се запрашам. Кои моменти од детството ми носеле возбуда така што не можев да заспиам? Гледано со моите очи, која е првата иновативност што се појави во моето обкружување? На која возраст ја слушнав првата шокантна вест и како ме советуваа да ја прифатам? Кои работи ме учеа блиските да ги работам уште од мали нозе? Споредбено со тинејџерските години, дали сега имам повеќе животни опции во сите области и дали имам повеќе информации што ми се важни за иднината? Напиши 2-3 однев. Добра ноќ. Добра ноќ.